Долани во историјата е познато како село кое најнапред од сите штипски села се побунило против тугинскиот јарем. Научниците тврдат дека селото е многу старо, а во него престојувале многу од познатите македонски војводи, како Гоце Делчев, Мише Развигоров, Гене Војвода, Ефрем Чучков, Славјко Арсов и други, поради што било познато и како Комитско село. Во Долани се одвивале сериозни ослободителни активности во Втората светска војна, а тамо испечатен и првиот број на списанието «Народен глас». Од Долани потекнуваат Ристо Стојков, Крсто Митев, Методи Данев и Станое Данев Стариот, кој прв го понел црвеното знаме во селото, а сите загинале во битката со фашистичкиот окупатор на 3. август 1944 година. Општина Штип во изминатиот период со низа зафати ги обнови и уреди скоро сите споменици од нашето поблиско и подалечно минато во Штип и околината. А патот кон споменикот кај Долани е уште еден зафат за негување на нашата историја. Наша обврска како општина е да ги одржуваме сите споменици. Ние така се однесуваме. Всушност, ги обновиме спомениците и во селото Драгоево, и во селото Селце, во Судик, на Плачковица. Значи, секаде каде имаше спомен обележја. Но овде имаме еден проблем. Патот до споменикот беше целосно уништен од концесионер, кој не покажа никаква обществена одговорност, кој до сега требеше тоа да го реконструира, бидејќи се наближува 3. август, кога овде имаме значаен настан, Обштината заедно со јавното предпријатие Степен одлучија да го реконструира целиот овој пат, се врши армирано бетонирање со армирано бетонска плоча. Денеска ние завршуваме, со тоа практично ќе го уредиме овој простор. Мал е бројот на села во Штипско кои дале толку жртви во ослободителните борби на македонскиот народ, заради што потребата од нивно соодветно чување, односно одржување на спомениците, е негување и приоритет, но и одговорност на општината, појасни градоначалникот на Штип.